Почитувани граѓанки и граѓани, почитувани новинари. Во ВМРО-ДПМНЕ, под раководство на Христијан Мицкоски, нема никаква нова понуда, нов концепт. Наводните нови политики на ВМРО-ДПМНЕ се лажни и провидни. Тоа е истата режимска матрица која 11 години државата ја држеше заробена и изолирана. Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ не можат да понудат ништо ново, се додека се во тесна врска со луѓето од мрачното минато на државата. Мицкоски прво мора да се промени себеси, а тоа значи да расчисти со Груевски. Но тоа го нема. Тој сѐ уште застанува зад политиките на деструктивноста, лажните вести и блокадите. За време на преодната влада, ВМРО-ДПМНЕ блокираа поставување на модуларни болници, а денес се против изградба на нов клинички центар. ВМРО-ДПМНЕ во собранието се противеа на зголемување на платите и пензиите. Работат против 4700 наставници да добијат трајно вработување. Најавите дека ќе ја блокираат еколошката такса покажува дека во оваа партија ништо не се променило. Блокади и деструкции, тоа е сѐ што може да понуди ВМРО-ДПМНЕ, предводено од Христијан Мицкоски. Токму затоа, граѓаните ќе им испорачаат нов пораз на претстојните локални избори. Ви благодарам.